5 дена пред првата седница на новоизбраниот бугарски парламент, привремениот премиер на земјата Стефан Јанев упати повик до партиите што имаат пратеници во него да се договорат и да формираат нова влада. Според Јанев, тоа сепак треба да има јасни приоритети и цели. Бугарскиот премиер Стефан Јанев неодамина ја отфрли идејата привремената влада да биде редовна, како што сугерираше лидерот на Исправи се мафијата надвор Маја Манолова, а Бугарската социјалистичка партија објави дека ова е можно решение.